Благодарам на сите за присуството, почитуван градоначалник Костадинов, почитувани претставници на Општина Струмица, на Советот на Општина Струмица, почитувани претставници на медиумите. Навистина претставува големо задоволство кога, еве, присуствуваме на промоција на проекти кои што навистина го зголемуваат квалитетот на целокупното живеење во една општина, а камен темелникот на и воведувањето на работа во градскиот пазар тука во Струмица за прв пат со таков капацитет, со толкова големина од над 40.000 квадрати, кој што има вредност од над 230 милиони денари, во ваков еден крај во кој што земјоделството е главна дејност, граѓаните навистина ќе го осетат како благодет. Ова не е единствен проект, градоначалникот спомна уште неколку проекти кои што или се одвиваат или допрва ќе започнат во општината. Заедничко за сите тие проекти е тоа што сериозно го зголемуваат квалитетот на живот во општината, во општина Струмица. И тоа е доказ дека градоначалниците на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија работат одговорно, во интерес на граѓаните, работат рационално и навистина брзо ги остваруваат сите проекти кои што се ветени во нивните програми. Разговаравме со градоначалникот пред почетокот на овој настан, навистина има прекрасни идеи и за други проекти кои што ќе се имплементираат во градот и затоа уште еднаш искрени честитки за досегашната и посакувам успешна работа во иднина. Ви благодарам.